Здраво, моето име е Кристиан. Аз съм извършен директор на Blocktrade. Ние я градиме една от най-софистицираните платформи за дигитални средства в светът. И пред няколко месеци, Vivetiv DK градиме геймифициран универзум и го стартувахме нашия BTX токен. Blocktrade. BTEX. Blocktrade. Exchange. Gamification. Blockchain.com. Blocktrade. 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 BTEX token. Що е следното големо нещо за Blocktrade? Да станме епик платформа за крипто и игри во екосистемот. Заработувайте пасивен приход, играйте забавни игри, инвестирайте во широк спектър на дигитални средства и користете ги нашите решения за крипто плаќање. Blocktrade ќе биде единствената крипто платформа што ќе го нуди ова искуство. Благодарение на нашиот вреден тим, сите компоненти од епик платформата се веќе во подготовка. Сега имате шанса да станете акционер на Blocktrade пред да го објавиме Epic Blocktrade. Продаваме акции од класа, без со цел да го завршиме развојот на Epic платформата и со цел да го подобриме понатамошниот раст преку маркетинг акции. Купувањето акции е многу едноставно и ќе ви одземе само 10 минути од вашето време од регистрацијата до добивањето на потврдата за вашата инвестиција. Со тоа што ќе станете акционер, вие им се придружувате на повеќе од 5000 постоечки акционери на Blocktrade кои имаат доверба во нашиот тим и веруваат во нашата визија. Акционерот има бенефит од потенцијалниот раст на вредноста на компанијата и од потенцијалните исплати на дивиденди во иднина. Вашите акции ќе бидат токенизирани, што значи дека вашиот удел во Blocktrade станува дигитално средство и може да тргувате со него во секое време со секого. Ова е одлична можност. Погледнете само што постигнавме во последните неколку месеци. И продолжете да гледате, бидејќи сакаме да постигнеме уште повеќе во многу блиска иднина. Ако сте еден од оние пионери во технологијата кои можат да ги видат можностите пред другите, вие сте на вистинското место во вистинско време. Во криптото, ние обично се стремиме кон месечината. Наместо тоа, ние се стремиме кон Марс веднаш. Придружете ни се денес.